Лесно е да направиш добро дело. Тешко е да го зачуваш тоа направено добро дело, зашто лесно можеш да ги уништиш твоите направени добри дела. Пегамбер алейхи селам ги прашал на сахаби: „Етедруне менил муфлис, дали знаете кој е тој кој банкротирал, пропаднал?“ Кажале сахаби: „Ел муфлису фина мен ла дирхеме леху ве ла метаъ.“ Кажале сахаби: „Пропаднат, банкротиран го сметаме на онај помеѓу нас кој нема дирхеми и нема роба.“ Рекол пегамбер алейхи селам: „Навистина банкротиран од мојот уммет е онај кој ќе дојде во судниот ден со намаз, со пост, со зекат, ама на некого го опцул, на некого го навредил, изел нечив имот бесправно, пролеал нечија крв и го удрил на некој. Ќе му се земаат од неговите добри дела и ќе им се даваат на овие, а кога ќе му завршат неговите добри дела, ќе се земаат од лошите дела на овие и ќе се натоварат на него и така ќе биде фрлен во џехеннем.“ Затоа внимавај да не ги правиш твоите дела и да заминат на нечив други рачун.